Па класичен пример е сега во Куманово што се случува. Еден од најстакнати социјалдемократи, го знам човекот, младина од 90-тите години, дојде да се докажува дали е социјалдемократ. Мислам, тоа е абсурд за Максо. Дали е социјалдемократ, е поголем социјалдемократ од сите тие таму што се. Може би без власт ова средина ќе функционираше многу подобро отколку со власт. Зошто тоа го велам? Затоа што ние бар или мојата генерација која дел од младоста го помина на екс-ју Југославија, мислам дека дел од тоа и вие сте, јако сте помлад, јас се сеќавам дека бар меѓу 70 и 80 години бевме со стандард скоро со Германија.